Нов пожар и нова трагедија синоќа го потресе Прилеп. Поради експлозија на плинска боца опожарени се околу шест станови во зградата на улица Бидимаш. Жртви нема, но повредени се шест станари и еден пожарникар. До пожарот дошло кога плинската греалка се запалила во станот на Никола Чеврески. Во паника и неможност да ја изгасне, Чеврески боцата ја изнесол во ходникот на зградата, каде таа експлодирала, а огнот ги зафати сите околни станови. Во експлозијата повредена е и сопругата на Чеврески. Само што влегов едно време за кај компјутерот да видам децава дека ми се странство, дали некој има јавено. Туку бубна некако, не можев никако да се снајдам и се даде само да ја фатам боцата за капако назад и да излезам во ходникот. Оттука по натаки ко бубна пламен, не знаев ништо друго. Во станот бев со жената, бев, не, жената не ми е тука, сега е зета на болница нешто, не знам шо и, еве и јас сум овдека, челово ми жежи, леле мајко, ми рекоа некој сум крварел, не е страшно то крварењето ништо. Берчатвор сум што двајцата бевме присебни, а немаше луѓе кој да вика, се скапа викајќи помош, помош, пожар, пожар по луѓето. На лице место веднаш излегоа екипите на противпожарната служба и итната медицинска помош, кои еден по еден ги вадеа станарите од зградата и ги транспортираа до општата болница во Прилеп. Кога се пристигна на лице местото, имаше и експлозија од плинска боца од 10 литри. При што се повредени еден пожарникар и дел од станарите во тој влез. Потоа пожарот се проширува и на соседните станови, каде што не е предизвикана голема материјална штета, меѓутоа има, како што напоменав, поголем број на повредени. Двајца беа потешко повредени и примени на хируршкото одделение, а другите кои имаа само вдишан чад, ги хоспитализираа во интерното одделение на општата болница. Во моментов во хируршко одделение при општата болница Прилеп беа донесени две лица од опожарената зграда, од кој едниот е професионално лице пожарникар, кој што има изгореници на обете шаки, на грбот на обете шаки и на прстите од левата шака. Исто така е донесена една возрасна жена, бабичка, која што нема сериозни изгореници. Повредените граѓани ги посети и градоначалникот на Прилеп Маријан Ристески. Бевме на лице место да видиме околу локализирање на пожарот, меѓутоа дојдов тука и да ги посетам повредените лица од пожарот. Не се сериозни повреди, имам еден пожарникар и неколку повозрасни луѓе, претежно дишување на чад. Истрагата треба да покаже како точно настанал пожарот.